Почитувани граѓани, нашата иднина се навистина децата и токму затоа вложувањето во децата беше и е врвен приоритет на оваа влада и на Министерството за труд и социјална политика. Ние сме цврсто определени да овозможиме еднаков старт и еднакви услови за раст и развој на секое дете во нашата држава. И токму и затоа ја спроведовме реформата, благодарејќи на која сега речиси 39.000 деца го примаат детскиот додаток, 25.000 деца примаат образовен додаток. Предучилишното образование е навистина клучна алка во обезбедувањето на раниот детски развој и еднаквите можности за секое дете. Токму затоа силно инвестираме не само во градење на капацитети, не само во обезбедување на места за згрижување, бидејќи градинките не се само места каде што децата се згрижуваат, јадат и спијат. Градинките се места каде што децата растат, учат, се социјализираат и го осознаваат светот и се подготвуваат да станат активни индивидуи кои што ќе придонесат за развојот на нашето општество. Сето ова секако дека не би можеле да го постигнеме без да имаме мотивиран, посветен и стручен кадар. И токму затоа, покрај изградбата инфраструктурна, наш приоритет беше и останува дополнителните вработувања, како и зголемувањето на платите на воспитувачите и негователките во градинките. Благодарејќи на реформата што ја спроведовме, воспитувачите во градинките добија историско покачување, во просек околу 5800 денари во нето износ по вработен. Ние сме една од ретките држави кои што први го воведоа социоемоционалниот развој како нов модул на учење. Во моментот се обучуваат голем број на воспитувачи и негователи од целата држава, се со цел да обезбедиме, повторно ќе потенцирам, еднаков раст, еднакви можности за раст и развој на секое дете во нашата држава. Остануваме цврсто определени на ова, стратешка определба на владата е никој да не биде изоставен. Ви благодарам.